Да ги разгледаме прашањата под реден број 106 до 110 од екстерно тестирање 2014-2015 година за девето оделение. Прашањето 106 гласи: Плоштината на квадар со димензии А 2 сантиметри, Б 3 сантиметри, Ц 5 сантиметри изнесува. Убаво да погледнете дали димензиите се дадени во иста должинска единица. Во овој случај да. Еве го квадарот. Димензиите А, Б, Ц, редоследот не е важен. Плоштина на квадар се определува со формулата П еднакво на 2 во заграда А по Б, бидејќи имам таков правоаголник, овој А, Б, Г, Х. Тој е складен со правоаголникот Ц, Д, Ф, Е. Значи, затоа имам 2, па во заграда сега плоштина на овој А по Б. Правоаголникот Б, Г, Ф, Д е складен со А, Х, Е, Ц. Плоштината негова ќе биде три пати по 5. Б по Ц, три пати по 5, но овој беше два пати по 3. И останува плоштината на правоаголникот А, Б, Д, Ц, тој е складен со Х, Г, Ф, Е, еднакви плоштини имаат, а плоштината на еден од нив е 2 по 5. 2 по 3, 6, 3 по 5, 15, 2 по 5, 10. Се собираат тие во заградата, се добива 31. Два пати по 31, одговорот ќе биде плоштината е 62 сантиметри квадратни. Наредно прашање. Ич не сакам вака да ми се влечи ова. Колку литри има во 2 метри кубни? 1 метар кубен уште во шесто оделение учевме има 1000 литри, а 2 метри кубни ќе има 2 по 1000 литри, тоа е 2000 литри. 108. Колку изнесува работна коцка чиј волумен е В еднакво на 8 сантиметри кубни? Волумен на коцка В еднакво на А на трета. Тоа В е 8. 8 еднакво на А на трета, односно 8 еднакво А на трета е А по А по А. Кој број три пати множен сам со себе еднаков на 8? Во средно училиште ќе велите А е трети корен од 8, а овде со размислување ќе дојдеме до податок дека тоа е, не може да биде бројот 5, затоа што 5 по 5, 25 и уште по 5, јасно дека е поголемо од 8. 1 е мал, 1 по 1 по 1 е 1, со 2 пробајте, 2 по 2, 4 по 2, 8. Значи, одговорот е 2 сантиметри. 109-то прашање. Ако плоштината на една основа на цилиндар е 25 метри квадратни, а бочната плоштина е 30 метри квадратни, тогаш плоштината на цилиндарот е. Еве ми еден цилиндар, плоштината е 2B плус M. Две основи, затоа 2B плус M, плоштината на обвивката. Имам основа 25 метри квадратни, бочната плоштина 30 метри и лесно се доаѓа до решението. Два пати по 25 е 50, плус 30 ќе добиеме 80 метри квадратни. 110-то прашање. Волуменот на коцка со раб А 3 сантиметри изнесува. Волумен на коцка ни беше В еднакво на А на трета, а сега ќе имам В еднакво на 3 на трета, 3 по 3 по 3 е 27 сантиметри квадратни. Тоа се прашањата. Благодарам за вашето внимание.